сите кои што го следат ова видео. Се наоѓаме во Europe House Скопје. Тоа е нов простор во градот, кој што е прекрасно уреден и нуди можност за вакви дискусии. Јас сум Сара Симовска, архитект од Мерлеем. И Мерлеем е Здружение за развој на урбана култура и актуализација на простор, кое што се занимава со заборавени и напуштени простори во градот. Има за цел да ги реанимира и меѓутоа исто така не интересираат и други иницијативи кои што се занимаваат со проблемите на градот. Конкретно со мене се дечко и девојка од Challenger МК, Стефан Алексик и Теодора Чижбановска, кои што во минатиот месец излеза по медиумите дека ја стартуваат наскоро, се уште не е опуштена за користење, нивната нова апликација Challenger МК или не, Challenger, кое што дава подароци и е бесплатна за сите оние кои што користат велосипед или одат пешки. Сега повеќе ќе ни кажат во однос на апликацијата, како започна идејата, од кој дел од проект беше и слично. Да, идејата започна лани, октомври месец, кога случајно му се јавив на Стефче да го поканам да одиме на стартап викендот и тоа беше една од најдобрите одлуки што сум ги направила. Сосема случајно од кафич реков на кој да се јавам ајде на Стефче. Стефче прифати уште во првата минута откако му реков дали сакаш да дојдеш на стартап викенд без прашање да. Викам супер, ова мора да е нешто добро. Таму отидовме, презентираше Стефан идејата, бидејќи јас така малце се срамев. И таму ја запознавме и Олга, која што исто дел од нашиот тим, и малку подоцна го вклучивме Митко, кој што му е колега на Стефан. И така ние сме сега моментално четворица, заедно ја работиме. После стартап викендот мислам дека направивме еден многу голем прогрес со тоа што наредна недела веќе ја лансираме за првите 100 корисници. Значи наредна недела започнува тестирањето на апликацијата. Сакаме да ги наградиме сите луѓе кои што одат пешки во градот Скопје на почеток, исто така кои што возат велосипед. На тој начин што ние ги конвертираме километрите кои што ги поминуваат, тие учествуваат во предизвици, секој предизвик носи награда. Исто така издаваме производи во нашата Challenger продавница и таму корисни понуда, не знам, услуга, производ. Тој стартап викенд беше организиран од World by Entrepreneurs, да. Добро. Генерално е настан каде што можат млади луѓе со идеи да тоа да презентираат и во рок од 48 часа. Да седнат и да ја обмислуваат идејата, Се е поврзано со апликации, дигитален свет? Не, генерално е поврзано со стартапи, бизниси. Некои се врзани со апликации, некои се трговија, некои се урбани идеи или исто така нешто поврзано со Арно, не? Подоцна. Од кога пројдовме со настанот, таму освоивме трето место и продолживме се состануваме да мозгаме идејава и се додека почнавме го развиваме кодот, бизнис планот и така натаму, аплициравме на Арно, тоа е надпревар за зелени идеи, филантропија на зелени идеи, каде што прво освоивме прво место тука во Скопје, а потоа отидовме на регионален надпревар, каде што исто така освоивме прво место и инвестиција од $10,000, кој што ни беше многу голем поттик да продолжиме баш во вистинско време кога ни требаше. Значи така не бусна малце и на тој начин успеавме да завршиме некои работи кои што ни стоеа подолго време уместо поради тоа што немавме средства како да продолжиме. Па како иницијално што ве мотивираше најмногу да направите, затоа што како што читав на вебсајтот спомнувате доста за загадувањето на воздухот. Дали беше повеќе љубовта ваша лична кон возење велосипед и одење пешки или од друга страна агресијата спрема загадувањето на воздухот и сите проблеми кои што ги имаме во градот? Лично, значи јас ќе кажам за мене, имаше моменти кога почнав да трчам, да се спремам за полумаратон и ми требаше малце мотивација и почнав да се замислувам што ако за трчање некој ми даде награда, што ако ова се случи, а потоа и загадувањето во Скопје некако се врша. Сега сме сите премногу загрижени за загадувањето и сакаме да ги мотивираме и сите луѓе, пошто мислиме дека фали мотивација пред секај луѓето да излезат да направат нешто или да пешачат или да возат велосипед. Па ние сакаме да бидеме како дел од решението и да дадеме еден поттик и мотивација за да повеќе луѓе излезат надвор, пошто реално автомобилите
многу загадуваат и сметаме дека ова е како прв чекор кон можеби решавање на загадувањето. А каков е фидбекот од компаниите во врска со подароците и нели наградите што треба да се добиваат? Па, значи нашата апликација што прави е дозволува да се создаде зелен маркетплейс, Да. каде што ние ќе ги промовираме локалните бизниси кои подржуваат корисници кои возат велосипед и пешачат, да ви методи за превоз. Од една страна ние ќе им помогнеме на зелените бизниси стварно да покажеме дека се зелени, бидејќи ќе имаме вистински бројки да покажеме колку километри се имаат поминато за нивните попусти или за нивните предизвици. А од друга страна па им даваме и шанса на помали бизниси кои немаат толку големи буџети да учествуваат во целиот тој маркетинг, бидејќи што возможуваме и најмала кафетерија да може да сподели бонуси без при тоа да троши многу пари за маркетинг и да се генерално многу да се вложува, бидејќи на едно место ќе ги имаме општествено одговорните луѓе, а од друга страна ќе ги имаме. А во однос на сервисите, например, шишање, не знам. Да, значи ние сега баш овој период го завршуваме тоа, нудиме поголем спектар на производи, услужни бизниси како што кажа шишање, ќе има и продавници за петшопови, значи луѓе што шетаат. Не, размислувам на пример за дизајнери, сега конкретно дизајн на лого или некој помал, сега не помал, ама можеби некако и тие може да се вклопат во целата. Се надеваме Да. Се надеваме дека ќе можеме да го вклучиме тоа без разлика. Секој бизнис ќе може да понуси да приложи предизвик и тој предизвик да многу луѓе да го прифатат и да го направат. Например, предизвикот може да биде оваа недела измени 50 километри со точак и дури мали дизајнерски студија може да помогне со тоа за возврат, например, да им дадат на корисниците. Не мора директно нив да им дадат нешто, туку не знам, да издизајнираат некој си убав мурал за некоја си градинка или нешто така. Да. Или консултација, например, 10 часа консултација за возврат ако поминеш 50 или 60 километри. Да, дури мислам дека е многу поинтересно со овие, иако не може да се измерат баш потешко, затоа што, например, не знам, да купиш нешто има цена, Па да, за жал естетиката во нашиот град не се цени толку многу. Да. Така да и тешко е ставиш цена, али ние сме отворени за сите такви идеи. Да. Значи планирате викендов ако се е во ред да се пушти. Кои ќе бидат тие 100 корисници кои што ќе можат? Вака, значи ние имаме веќе мейлинг листа subscribing, луѓе што си има subscribe-нато на нашата веб страна. Ние ќе го испратиме мејлот до сите, значи викендов ќе испратиме имејл до сите тие корисници кои што немаат оставено нас имејл и првите 100 кои што ќе се пријават ќе ја добијат апликацијата и многу е битно да бидат на Android оперативен систем, бидејќи викендов ја пуштаме само на Android, а понатаму во февруари лансираме за двата оперативни системи. Да, значи зашто само 100 на почеток, бидејќи сакаме да испегламе апликацијата. Ќе пуштиме целосно со предизвиците, со мерењето, со сторот и со вистински бизниси кои ќе даваат попусти. Тоа би требало да трае околу 10 дена и после тоа ќе отвори даме некој бафер од 10 дена да изчистиме багови ако има, да се погрижиме кога стварно мери и така. Добро, сега нешто повеќе за вас како личности. Што сте по професија, ако може да ми кажете? Јас сум софтвер support спешалист, работам во белгиска фирма за телевизиски софтвер. И што ти е работата? Мислам, ако може да објасниш. Да, значи правам поддршка на клиенти кои што го користат софтверот. Помагам при имплементација, тестирање на софтверот, сапорт, значи на дневно ниво. И дали таа работиш исто во организацијава или во организацијава во компанијата или мерч правите на улогите, како сте поставени во однос на тоа за еден нов стартап? На почетокот се снаоѓаме кој што може, значи имаме многу состаноци со клиенти, нели кои што мора да се случат. Па некојаш тоа е Стефан, некојаш сум јас, некојаш Олга, некојаш Митко, кој кога може ускочува, без разлика што Стефан е официјално девелоперот. Значи си помагаме, меѓутоа во иднина идејата е техничка поддршка, во иднина која ќе можеме да си дозволиме да се структурираме само со тие обврски. Да. Па да, и мене искрено ми е најубавиот дел од развивањето на целава идеја, бидејќи работиме се. Да. И е прилика да научам нови работи. Твојата професија е? Да, мојата професија е, јас сум програмер. Добро. Преку ден, значи, развивам апликација што го мери процесот на производство во фабрики
Значи мериме колку една фабрика била добра во однос на колку чкарт има направено, колку не чкарт производи, колку време работеле машините. И јас сум делот пред се со дата визуализација, визуализирам податоци од машини. Многу забавно. Технички, доста Да. технички. А во Challenger програмирам, тоа ми е пред се примарната улога, но дополнително се надополнувам со остатокот од тимот и тие ме надополнуваат мене кој како може и уме, зашто имаме огромни идеи, а мал тим, така да тоа Каква е поддршката од вашиот најтесен круг или малку поширок од градот, од луѓето? Како се чувствувате во врска со ета? Сте пуштиле нешто ново и какво е вашето чувство? Па моментално фидбекот е многу добар, дури страшно е што е толку добар. Не знам, јас добивам постојано коментари, дури од луѓе со кои што се немам видено, секој од некаде слушнал веќе за Challenger и многу ми е мило затоа што сите стварно се интересираат да ни помогнат со тестирање, ја бараат апликацијата, значи да можат да поминат со неа повеќе километри доколку ни треба некаква поддршка, се нудат да ни помогнат дали со, не знам, регистрирање на багови или со кодува да помогнат, што е стварно супер и се надеваме дека така ќе биде и во иднина, дека таа заедница само ќе расте повеќе. Да. Во секој случај. Супер. За крај да прашам некоја прашање од нашите следачи на Инстаграм. За Стефан, кој има омилен град? Омилен град, па Копенхаген би рекол. Не знам зашто мислам дека знаев. Има се што ми треба, значи стази за точак, забавен живот. А си поминал повеќе време таму и? Да, блиску живеев еден период до Копенхаген и често идев таму и да. Так, супер, кул. Што е по занимање веќе поминавме, за Теодора дали сака да живее во Скопје? Го сакам Скопје, сакам многу работи за Скопје, значи тука ми се сите, и фамилијата, и пријателите, и водно, и парк, и све. Меѓутоа, загадувањето е стварно нешто што малце ме мисли дали сакам да живеам во Скопје. Дали Скопје тебе те сака? Дали Скопје тебе сакам? Скроз. Добро, дали возиш точак? Колку? Секој дневно, да, тоа ми е превозно средство До број сега 1. ноември? Да, мислам и на сега снег. време не послужи аптен. Да, си возам и на снег. До сега немам паднато, сум рекла дека ќе возам додека не се лизнам на снег. Ама да, си носам со мене обавезно кабаница и опрема во секое време и светла и така да, точакот ми е. Да, не е нормално, али вистина. Супер, кул. Како се движиш низ град најчесто, Стефан? Пешки или со автобус? Океј. Која ти е дневната рута на движење? Па од дома до работа, односно од кај Млечен Тафталиџе до центар. Океј. И дали при движење низ Скопје не идуваш на проблеми, например нема автобуска линија? Ама не си идеш автобусом? Па од автобуските линии можам да кажам дека сум добро поврзана, бидејќи партизанска таму, единствена рута што ме фали е можеби до Кочорацин од кај мене. Таа рута, ама сега има од Цветен пазар, така да окей ми е, например, ја користам за идење до Водно. А од проблеми со точакот, да, ги има бројни спуштање на тротоарите и качување. Дали можеби во апликацијата ќе може да се пријавуваат проблеми, сам сега ова? Да, имаме многу идеи како ќе расте, нема да останеме на точак и пешки. Се надеваме ќе вклучиме наскоро и рециклирање, ќе вклучиме собирање ѓубре, помагање например со урбана опрема, дали реновирање или пријавување. Имаме доста идеи, првично замислени ова, но се надеваме ќе стигнеме и таа. Супер, ви благодарам за овој прекрасен разговор. Ова е првото интервју од 4 интервјуа кои што ќе се случат до крајот на годината. Следете го нашиот Инстаграм профил, пишете ни доколку имате некакви идеи за други гости за наредната година, доколку сакате вие да бидете гости, некое прашање и слично. Чао! Чао!